Македонскиот футсал репрезентативец Адриан Мицески е еден од најдобрите футсал играчи во Македонија. Тој точно 10 години настапуваше во странство и изгради успешна меѓународна кариера. А сега се врати дома, настапувајќи за екипата на Осогово Крива Паланка. Во својата кариера Мицески има настапувано за Железарец, Хрватски Сквер и Парска Омонија, како и во Бундеслигата, во дресот на Штутгарт Дерби. Пред да се врати во Македонија, обликувајќи го дресот на Осогово од Крива Паланка. Мицевски во разговор за телевизија Еднет вели дека на крај памет не му паѓало да се врати да живее во Македонија. Меѓутоа во меѓувреме му се родило ќерчичка и тој решил да остане периодов во Македонија, размислувајќи да паузира од фуцелот до крајот на оваа сезона, но по еден разговор со претставателот на фуцел клубот Осогово од Крива Паланка, тој го облекува дресот на Осогово. Најпрво сакам да ја поздравам целата екипа на Еднет телевизија и да ви се заблагодарам за желбата и интересот околу фуцелот и другите помали спортови. Да бидам искрен, ни на крај памет не ми паѓаше ниту размислував да се вратам да живеам периодов во Македонија. Меѓутоа, во меѓувреме, ми се роди ќерка и решив да останам периодов со фамилијата и да паузирам до крајот на сезоната. Но по еден разговор со претставателот на клубот Осогово и искажената желба и амбиција околу едината на клубот, се решив да помогнам во осигурувањето на целите на клубот оваа сезона. Мицески сега е фокусиран на оваа сезона и сака да го исклучитува договорот со клубот, а за понатаму остава времето да покаже што и како. Па сега за сега сум фокусиран на оваа сезона и да го исклучитувам договорот со клубот, да се остварат поставените цели. За понатаму ќе оставиме на времето да покаже. Целта на Осогово за оваа сезона е обстанок во елитата, а клубот по оној одличен пролетен старт со 5 од 5 веќе оди кон сигурен обстанок. Осогово и во четврт финалето на купот, каде што го очекува меч со Бутел. Мицевски додава дека е среќен што е во колектив со прекрасни соиграчи и управа. Главната цел на екипата пред почетокот на втората полусезона е обстанок во првата фуцел лига, а ние сме на добар пат затоа што на стартот на оваа полусезона имаме 5 од 5 победи и стигнавме во четвртфиналето во Купот на Македонија, каде што не очекува надпревар против екипата на Бутел. Среќен сум што сум во овој колектив од прекрасни момци и управа, каде што ги има обезбедено сите потребни услови за работа и напредок. Мицевски успешно изграде меѓународна кариера. Тој 10 години беше надвор од македонската лига, настапувајќи во странство. Вели дека подолго време нема освежување во репрезентацијата, а како што вели, тоа е затоа што интересот за трениране и играње фуцел во Македонија е мал. Последен пат играв пред точно 10 години во македонската лига, каде што да бидам искрен, имаше доста поквалитетни играчи и екипи. За овој податок говори самото тоа што дека во тој период се подхрнуваше репрезентацијата со нови млади таленти и заедно со веќе искусните тогаш играчи репрезентацијата бележеше доста големи успеси. За разлика од сегашноста, каде веќе подолг период немаме некое освежување во репрезентацијата, а тоа значи дека интересот за тренирање и играње фуцел во Македонија е многу мал. Мицевски вели дека доколку Осогово продолжи со оваа политика и начин на водење на клубот, може воднина да биде еден од главните конкуренти за освојување на титулата. Оваа година изникнаа два релативно нови клуба. Тоа се Форци и Осогово, кои што вложуваат фини средства. Сигурен сум доколку Осогово продолжи со оваа политика и начин на водење на клубот, ќе бидат следните години еден од главните конкуренти за освојување на титула. Треба што повеќе инвеститори да влезат во фуцелот, затоа што ова е спорт кој е се повеќе и повеќе популарен во светот, а со тоа ќе добиеме и нормално поквалитетна лига, но и поквалитетна репрезентација. Мицевски со пофални зборови и за работата на телевизија Еднет, кога е во прашање поддршката за медиумска промоција на фуцелот во Македонија. Продолжете да известувате за фуцелот, затоа што овој терк по кој се движи телевизија Еднет треба да го следат и другите телевизии и спортски портали, бидејќи вие сте дел од напредокот на фуцелот во Македонија. Доаѓањето на Андрија Мицески во Осогово е полг поводок за клубот од Крива Паланка, кој бележи одлични резултати и се проби на петото место со 18 бодове на своето конто. Во следното коло, Осогово на домашен терен како фаворит ќе го пречека тимот на Кеги Моби од Велес.